23. издание на меѓународната манифестација Денови на кочанскиот турист продолжува со предвидената програма за ова недела. Утре со почеток во 12 часот во мултикултурниот центар ќе се одржи поетско ликовно музички перформанс на кочанските бисери. На 2 октомври, четврток, е организирана посета на знаменитостите низ Македонија, а во петок организирана посета на знаменитостите на општина Кочани и фолклорни концерти во местните и урбаните заедници. Манифестацијата продолжува и во сабота со прием кај градоначалникот Ратко Димитровски на официјалните делегации, представници на ансамбли и музички групи. Истиот ден во 17 часот и 30 минути е организирано големо дефиле во кое ќе учествуваат деца од градинките, училиштата и здруженијата на граѓани и гости. Во 19 часот ќе се одржи меѓународен фолклорен концерт на летната сцена на Центарот за култура Бели Мугри. Манифестацијата завршува во недела со традиционалниот почеток на жетвата на оризот во село Мојанци. Потоа на сред село ќе се изврши обичајот вршитба на гумно, ќе се додели и награда за најуспешен земјоделец и на крај следува културно-уметничката програма каде настап ќе има Миле Кузмановски и фолклорни концерти ќе одржат сите фолклорни ансамбли од општината и гостите од спртимените градови од соседните држави.